Се бакна со премиерот Зоран Заев, се ракуваше со председателот во заминување Ѓорги Иванов и се качи во авионот. Пред да ја напушти Македонија, папата доби порака од Заев. Молете се за Македонија. Додека авионот на Алиталија со македонско знамето на Ватикан јуришеше кон небото, раскараните Заев и Иванов меѓу себе разговараа. Дваесетина минути од како папата Франциск ја напушти земјава и се упати кон Ватикан, полета и премиерот Зоран Заев кон Сараево, каде што се одржува форум на Европската банка за обнова и развој. Историската посета на поглаварот на Римокатоличката црква траеше 10 часа овде во земјава. Го дочека поголема делегација, го испратија председателите на владата и државата, вице-премиерот Бујар Османи, градоначалникот Петре Шилегов и директорот на Комисијата за односи меѓу верските заедници.